Јапонскиот бисер над бисерите Nissan GT-R започна да ја пее својата лебедова песна. Технолошкото ремек дело обстана на пазарот цели 17 години, за кој само помалку беше унапредуван затоа што не можеше многу. Се на него уште од стартот беше доведено до перфекција. Токму затоа и последните едиции ќе добијат само по филигрански уредена внатрешност и по колоритна надворешност, бидејќи мајсторите кои рачно го склопуваат неговиот мотор досега има дадено се од себе. Ентузијастите ќе останат задоволни од карбонските сопирачки, златно обоените 20-инчни тркала и стандардната нисмо динамична контрола на подвозјето. При тоа нема да обраќаат внимание на цената, која надминува 150 000 долари, затоа што во прашање е последната едиција на Nissan GT-R од оваа серија, од која за американскиот пазар, кој е најголем конзумент на овој модел, ќе бидат направени само 200 примероци. Што се однесува до неговиот наследник, Nissan нема да брза. Тој веќе беше најавен лани на салонот во Токио со здивоодземачкиот концепт Hyperforce, за кои технологиите се уште не се подготвени. Суперагресивниот автомобил ќе биде електричен и во оваа своја форма располагаше со импресивни 1360 конски сили. За напојување на неговите електромотори се предвидени батерии со цврст електролит, чиј развој засега не е доведен блиску до комерцијалната фаза. Од Nissan јасно и гласно кажа дека во никој случај нема да донесат на пазарот полуразвиен производ, барем не кога GT-R е во прашање. Yeah.